многу кратко време почнуваме со Еден на еден, осма сезона. Појма немам што ќе правам. Појма немам. За гости ја ќе се снајдам. Бенд имам. Него, јас што ќе правам? Што да облечам? Одело ли да носам? Со мајца, со сако ли да одам? Не знам, лептир, машна ли да си ставам? Со брада ли не? Какви мангупишта се ова по турскиве серии, бе, види го, види го, види го. Види брада, бе. Види брада, брада му се позлатила, види го. Дајте, треба и јас да си ја средам брада. Треба да ја средам, само девојка ми е во тоалет веќе 30 на минути, а јас да седам повише од 2 минути во тоалет, одма почнува: „Побрзај, ме чекаат, ќе касниме, ќе касниме.“ Да те касне тебе. Значи не. Вака ќе направиме. Од денес натаму ќе се бричам кај сакам. На лице место. Нема ни влакна, ни ништо. Со новата вакуум технологија, Philips Beard Trimmerов прави чуда. Свети Филип чудотворец. Муа. Е, многу го сакам. Видете, значи само си бираме колкава должина ќе имаме, еве да речеме 3,5 милиметри, зошто да не? И одиме. Ги задржува сите влакна, идеално ја крати брадата и можеш да го користиш кај ти душа сака. Готово. Да одам вака или не? Вие што мислите? Пратете ми предлог брада во коментар на ова видео, значи слика со било која брада, брада на селебрити, брада на некој си човек од улица, и може токму вие да бидете добитник на Philips Beard Trimmer. Сите што ќе пратат влегуваат во изликувањето, влечеме за точно една недела, се гледаме баш тука. Овој Philips Beard Trimmer може да биде твој.